Јавното претпријатие за државни патишта сака да има примат во зимската туристичка сезона и со коларци да ѝ конкурира на Планица. Додуше, таму има леталница, но нема да биде изненадување ако уште малку повеќе се потрудат да ја достигнат и таа цел и да го вбројат ова екзотично место на светската скијачка карта. Мислиме ние дека тоа не е надвожњак, тоа е скокалница за зимно време. Тоа што очигледно недостига е теренска активност за проверка на фактичката состојба, оти не е во целост јасно како може да се сее таква фатаморгана, бидејќи од сателит се гледа дека тоа што тие тврдат дека е нормален нагиб, не изгледа така како што во сиот свет се третира ваква косина. Затоа никогаш не смее да се изуми последната обврска. Да. Сите што прават контрола, сите е убаво да се прават. Секоја контрола е убава, синко. Убаво е да се работи, да се чисти, но никако не смее да се заборави од толку напорната програма. Како тоа да се презентира, бидејќи е залудно ако само пофалбата изгледа толку неснасно, што јавноста се здобива со сосема спротивен впечаток од очекуваниот. Во изминатиот период подигнавме повеќе од 16 диви депонии на територијата на општина Газибаба. Тоа што недостига е всушност прецизност, за неа е потребно користење на традиционални источни ритуали, за кои ете постојат јасни сведоштва дека помагаат, иако делува малку канибалистички, но штом е од помош, тогаш веројатно и треба да се проба. Луѓе ми, тука што ми кажуваат, очевидци, сабајле станам, вика, изједам една јапонка, после тоа сум цел ден фит. Фит секогаш ќе бидат свештеникот и клисарот во Облешево, но нивниот план да останат во форма ќе пропадне ако директорката и градоначалникот кои го прозиваат навистина им одговорат на барањето. Можеби нема да бидат фит, ама веќе нема да им фали ниту тоа за што постојано се жалат. Идеме кај директорката, директорката не презима мерки, вика, само, вика, ти и попа барате, вика, у цело село, вика, на вас, вика, сѐ нешто фале. Што ни фале на нас? Ѓубрето да соберете тука. Они не го собират ѓубрето. До ден денеска никој не презема никакви мерки тука во оваа црква. Едино ја и попа што преземе мерки тука. И на крајот, кога работата е навистина да се крстиш. Инаку, коментарот на градоначалникот Трајковски на неговиот Facebook профил беше проследен со песничката „Дувни ветре развигорче“, упатен кон претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицковски. На возрасни луѓе не им доликуваат детски досетки, особено ако тие треба да даваат пример и да бидат за углед. Не само затоа што од играчка секогаш станува плачка, туку затоа што се многу демоде.